Почитувани, добар ден. Сакам да ви се заблагодарам најнапред што дојдовте и овдека во населба Илинден, да му се заблагодарам на претседателот Мицковски за денешната посета. Инаку моментално се наоѓаме во општина Илинден, населено место Марино, поточно место викано Јака. Ова е прилично нова населба, која што е создадена изминативе години. Општина Илинден изминативе месеци почна овдека еден голем капитален проект, а тоа е изградба на фекална канализација, која што е во вредност од над 20 милиони денари и која што ќе овозможи приклучување на фекална канализација за над 300 домаќинства кои што живеат на овој простор и кои што во иднина исто така би граделе и кои би имале можност да се приклучат на истата. Понатаму ќе следи изградба и на пречистителна станица во перспектива од која ќе биде завршена фекалната канализација. Исто така сакам да кажам дека проектот е 7700 метри должина и 330 приклучоци поточно. Во моментов сакам да кажам дека заедно со претседателот Мицковски ќе направиме обиколки на други места во населба Илинден, каде што исто така моментално имаме градежна офанзива. Се реконструира улицата 532, остануваат уште 300 метри да се заврши целата во должина од 2000 метри. Се реконструира главна водоводна линија која што снабдува седум населени места во должина од 700 метри со комплетни нови цевки, полиетенски цевки. Се гради нова улица која што е со донација од општествено одговорни компании во должина од 350 метри. Моментално да работиме на изградба на нова пречистителна станица во населено место Илинден, која што ќе има капацитет за 1500 жители, односно 350 домаќинства. Се уредува, деновиве започнуваме со уредување на екстериерното уредување, односно паркинг плац, двор, комплетна новото училиште во вредност од 3 милиона денари, кои што исто така ќе го работат општествено одговорни компании како донација за општината. Се работи на изградба на колекторски систем за поврзување на населените места Илинден и Марино во должина од 1000 метри. До сега се изградени само последниве неколку месеци, каде што ќе овозможат приклучок на над 500 домаќинства во колекторски систем, кој што понатаму ќе биде приклучен на нови пречистителни станици. Во наредниот период ни следува интензивно работење на инфраструктурата, реконструкција на нови улици, патишта, градба на нови места каде што ќе продолжиме со градба на нови канализации. Во Миладиновци исто така ќе се пушти нова пречистителна станица, работиме на пуштање на пречистителна станица и во Кадино, изградба на нов колекторски систем во населено место Миладиновци, пешачки патеки во наредниот период ќе почнеме да реконструираме, така да и во моментов се работи, во идниот период ќе имаме една силна градежна офанзива во општина Илинден. Еве вака, накратко е тоа за моментално проектите и конкретно за овој проект, ако има прашања, повелете.